При гастроскопијата е ендоскопско испитување, меѓутоа, ако е колоноскопијата на дебелото црево, гастроскопијата е на желудникот. Практично се работи за ист вид на испитување, кое што некои го доживуваат пострашно, некои поедноставно. Меѓутоа, повторно за населението да објасниме, ако можете да голкнете големо парчна храна, така, низ тие отвори поминува и самата камера. Така да колку и да изгледа вака језиво, да речеме, испитувањето, реално не е многу инвазивно. Треба да ја прават искусни ендоскописти, бидејќи не е само да ја направите, треба и она што го гледате да можете да го интерпретирате. Искуството тука на клиничарите, мислам дека е навистина важно. Треба да ја прават сите пациенти кои што имаат проблеми со голтањето, кои што имаат проблеми со печење или горење во епигастричната регија, сите пациенти кои што имаат на некој начин намален хемоглобин, односно индиректен знак за крварење, и тоа е онаа група на пациенти кои што доколку се јави на преглед, можеме рано да ги откриеме, па и карциномите на желудот.